Масовните убийства, тортурите, силувањата, депортациите, кражбите, уништената инфраструктура која што остави милиони без топлинска енергија, вода, електрична енергија сред зима. А денес 40% од популацијата на Украина зависи од хуманитарна помош. Ние работиме заедно да ги омекнеме и ефектите кои што се однесуваат на покачувањето на цените на прехранбените продукти, вклучувајќи ја Македонија, посебно со иницијативата на Црно море. Уште една работа која што е бидна е нашата борба против информацијската војна која што води Русија и дезинформациите кои што ги нормализира копирањето, убиствата и ја пренесува вината за инфлацијата, порастот на цените за храна и се што со тоа следува. Го се соочивме со оваа пропаганда и во Западниот Балкан со ширењето на дезинформација во Македонија, затоа Европската Унија за работи со своите партнери, посебно со своите членки, да се соочи со овие опасности, но исто така значи дека медиумите имаат и одговорност да обезбедат објективно информирање за својата аудиенција и со тоа да ја зајагне отпорност на народ кон манипулации. Овде Абникни ја гледав Кристијана Мампур, која што рече дека објективност не е да се биде неутрален, бидејќи тоа формира погрешна слика за поддршка во војна, репортирањето, известувањето е многу битно да биде искрено, вистинско, а не неутрално. Северна Македонија покажа изворедна морално лидерство со воспоставувањето на се што беше предложено како економски чекори за спречувањето на работа на русите. Драги амбасадори, колеги, како што е како представникот на Европската Унија Джозеф Борел рече, историјата и правдата се направата на Украина, но да се забрза историјата и да се постигне правда, мора сите заедно да работиме. Ова е заедничка улога и бараме од сите членки заедно да се вклучат во одговорност, во барањето одговорност и да се обезбеди дека меѓународното право ќе биде над се. За лидерите на Северна Македонија, лидерите сакам да им изразам благодарност во името на САД за вашата заложба да се борите со руската агресија. Повторно докажавте својата вредност како сојузник на НАТО, како бранител на демократскиот интегритет и вредности. Од кога започна оваа инвазија пред една година, се сметаше дека Украина е слаба, а Западот е слабно. Тој грешеше. Една година потоа нашата заложба е постојана додека украинците имаат заложба да ја заштитат својата слобода. Како што претседателот Бајден рече неделава на својата посета во Полска, пред една година светот очекуваше Киев да падне, но тој додаде Киев се уште стои храбро и гордо. И најважно, Киев е слободен. Киев стои гордо сред бруталноста на руските сили и платениците кои што извршуваат злосторство против човештвото без срам, ниту пак без совест. Целеа цивили донесуваат смрт и уништување, користејќи силување како оружје во војна. Руските војници украдеа украински деца за да ја украдат украинската иднина. САД собра коалиција, светска коалиција од повеќе од 50 нации, вклучувајќи и Северна Македонија, за да добие клучно оружје и средства за украинските борци на територија, што значи артилерија, муниција, воено одбрана, тенкови и оклопни возила. Земите членки на ЕУ имаат
несекојдневна поддршка за Украина, не само со безбедносна поддршка, туку економска, хуманитарна поддршка, помош со бегалци и така натаму. САД и нашите сојузници партнери стојат рамо до рамо со украинските учители, болничари, итни служби и работници во градовите од цела Украина кои што се обидуваат да има напојување со струја. Русија останува единствената пречка кон мирот во Украина. Решението е многу едноставно. Доколку Русија престане да ја нападе Украина, тоа ќе заврши војната. Ако Украина престане да се брани против Русија, тоа ќе биде крајот за Украина. Русија и само Русија може да ја заврши, да ја прекрати оваа војна. Да, тоа е една долга година која што веќе помина и сите посакуваме да не моравме да бидеме денеска овде. Една година помина од нападот на војската на Русија на слободната и суверена држава Украина. Како министер за европски и надворешни прашања на Албанија, 141 земји на Генералното собрание на Обединетите нации усвоја резолуција која што повикува за мир во Украина, која што дава поддршка на суверенитетот на Украина, територијалниот интегритет. Албанија е една од конспонзорите на оваа резолуција. Во ваква констелација на односи сите мораме да поддржуваме Украина, неговиот храбар и истраен народ, да ги поддржуваме се додека војната не е завршена и додека не победи Украина. Слава на Украина и ве благодарам за вниманието. Потенцирам дека поддржуваме Украина и украинците на високо ниво поради многу причини, почнувајќи од стратешките интереси на Полска и Европа. Секпак би сакал да кажам дека сето ова го правиме во име на меѓународната солидарност. Ние паметиме колку владите и обштествата од Европа и Америка, учувајќи Германија, Франција, Соединетите држави историја за нас за време на Маршаловиот закон во Полска во 80-тите години од минатиот век. Сега го отплаќаме овој символички долг на нашите украински пријатели, на кои што им посакуваме слична иднина во НАТО и Европската Унија, нешто што беше осетено од страна на полците во 1997 година и 2004 година. Поздрав и слава на Украина. Благодарам. Романија ја цени својот соработка со партнерите во помошта на Украина и верувам дека една од консеквенциите на војната која што Русија започна во Украина е тоа дека Европско-Атлантската заедница е поздружена од кога и да е предходно во нашиот регион, тоа сепак околностите се разменено со помошта на Украина, заедно со Северна Македонија, како и другите земји кои што се наши соработници и партнери, се грижиме за безбедносните прашања во Балканот и Западниот Балкан, како и регионот. И од оваа гледна точка цениме што ја цениме одлуката на Република Македонија за да се приклучи на групата за солидарност на руманска територија. Во овој контекст би сакал да ја искористам можност да и посебно да и честитам на Северна Македонија за брзите и конкретните мерки кои што ги преземе во однос на војната што Русија ја покрена врз Украина, преку тоа што покажа лидерство во регионот и потврди дека Северна Македонија не е одредена својот пат кон Европската Унија и вредности. Република Чешка, традиционална дестинација за украинци, за украинските работници, имавме и предходно во големи броеви, уште пред да започне војната, е главна дестинација сега за украинските бегалци. До сега имаше повеќе од половина милион на кој што ме даден статус на привремен престој, а сега
Има повеќе од половина милиона бегалци во Република Чешка, како и оние кои што живеат и работат во Република Чешка, околку 900 илјади украинци кои што живеат во Република Чешка. Имаме и поддршка од државниот буџет за бегалците во Република Чешка. 1 милион, нешто повеќе од 1 милион евра. Изгора на тоа има хуманитарна помош, и тоа значителна хуманитарна помош на внатрешно раселените бегалци во Украина, како и оние во Молдавија. Жалам што се случи овој настан денеска, но ви благодарам што го организирате и ви благодарам што не поканивте да учествуваме. Тешко е да се додаде нешто на оно што веќе беше кажано, и гледајќи ги жртвите, затоа како што Украина драгично навлегува втората година како живее под руско бомбардирање. Велам дека ние ги чуваме во срцата украинците и во мислите во овие ужасни времења во нивната историја. И оцениме решеноста и отпорноста и стручноста на украинската армија, која што ја турна Русија подалеко од она што било кој што го очекуваше. Путин длабоко ја потцени меѓународната заедништво и испрати силна поддршка од меѓународната заедница, испрати силна поддршка до Украина. Риши Сунак, премиерот на Британија, ги повика светските лидери да се осигурат траен мир за Украина и за воспоставувањето на НАТО повелба, која ќе помогне земјите да се одбранат пред следни изјави на војна од страна на Русија. Обидете кратко главен донор во одговорот на кризата. Вкупната економска и хуманитарна поддршка беше скоро 2 милиарди евра. Велика Британија издаде 300.000 виза за луѓе кои што бегаат од конфликтот во Украина, а ке и бидат издадени и уште. Минатата година Велика Британија даде одредна сума за војна поддршка на Украина, најголемиот пакет за поддршка кој што го дала било која европска нација. Ова огромна чест да зборувам на настанот Украина година на херојство. Бидејќи вев во служба на Украина до октомври мината година, ја искусив инвазината на Русија заедно со украинските граѓани. Ве морам, дозволете ми да изразам најдрабоко сочувство за сите жртви, не само за војниците и нивните семејства, туку и за сите граѓани убиени или повредени од руската инвазија. Не се користело атомско оружје цели 77 години и дека речникот на Русија е неприфатлив за тоа, било како користење на хемиско, биолошко или нуклеарно оружје, треба да биде соочено со озбилни консеквенции. Руската инвазија на Украина треба ни послужи како подсетник за солидарност и да се соочиме со непријателство. Треба да обезбедиме мир и безбедност, бидејќи ова не е проблем само за една нација, туку за целиот свет. На некои датум и за секој ќе бидат врежени во нашите мемории, а сега 24 февруари ќе биде еден од тие датуми. Сите паметиме што се случи тој ден и што правевме тој ден кога ни дојде вестите дека Русија ја нападна на Украина. Таа инвазија демонстрира
невоздржување од меѓународното право и прекршување на главните правила од принципите на Европска, на Обединетите нации. Председателот Зеленски беше во право кога рече дека неговите војници не се борат само за обстојување на Украина, туку и за нашата безбедност и нашите вредности. Ние сме длабоко исполнети од и почит за украинскиот народ, кој што покажа неверојатна сила и вонреден хероизам, борејки се за демократијата и за слобода. Руската агресија е повеќе од напад врз Украина и незиниот народ. Тоа е напад врз секоја земја со која што се го бара, која што се го има правото да си одреди својата иднина. Шведска се преседава со Европска, со Советот на Европската унија и тоа во Европа кога повторно се случува војна. Целосната инвазија на Русија врз Украина е високо на агендата за време на нашето председателство, тоа шведското председателство. За најбитна задача е да најде ефикасни вклучувачки политики за спречување војната. Ова значи притисок врз Русија, Белорусија и другите страни, барајќи од посебни нивоа на санкции и осудување, но и обезбедување хуманитарна, човечка, правна и воена помош за Украина.